Целта на овој настан, кој што е за прв пат во склоп на Струмица Open Festival, е да се извлечат децата од дома, од пред компјутери, пред телевизори, пред телефони и да дојдат во градскиот парк да се дружат и да видат дека сите игри што ги играат онлајн, што ги играат, нели, сите ги знаеме, и Stumble Guys, и Squid Game, и Икс точка, дека тие игри можат да се играат во живо, значи можат да се играат со другарчиња и со тоа што ќе развијат и моторика, ќе ја развијат и концентрацијата, меморијата, а исто така верувам дека ќе има и нови другарства. Навистина би била среќна доколку барем неколку од тие игри што ги учиме, ги покажуваме тука, децата ќе ги играат во нивните улици, затоа што и јас сум ги играла и навистина се интересни. Сакам да кажам благодарна сум за сите кои што се вклучија во овој настан, затоа што имаме помош и од фудбалерките, од одбојкарите, да покажат дека можат и момчиња и девојчиња да играат и одбојка и, се извинувам, фудбалерките. Можат да играат сите заедно, без разлика момчиња, девојчиња, исто така народна да играат сите деца, не гледаат кој од кој е мало, кој е голем или мали, значи сите играме. И интересно е што многу дечињата веќе знаат некои од игрите, на пример ластика, керна ја знаат, народна, и се надам дека, еве, ова ќе пренесе една убава традиција и ќе се дружиме секоја година и дечињата ќе бидат сѐ повеќе надвор отколку дома затворени пред телевизија.